Добар ден сите почитувани представници медиумите, почитувани граѓани. После унгарскиот, ВМРО ДПМН даде уште еден бегалец, прилепски бегалец. Ако криминалецот Груевски избега од државата за да не одлежи затворската казна, Борче Овчевски, кандидатот на ВМРО ДПМН за градоначалник на општина Прилеп, избега од телевизиските дебати заради стравото соочување со кандидатите на останатите партии. Вчера објавеното известување на Овчевски дека нема да биде дел од дебатите заради наводно нерасчистени јавни закани по неговиот живот е привиден и ефтин трик за замајување на јавноста и подценување на интелигенцијата на граѓаните. Одбивањето на Овчевски да се појави на јавно соочување со другите кандидати кои претендираат на градоначалничката функција представува политички скандал како што Прилеп не памети. Граѓаните имаат право да знаат што е тоа што кандидатите им го нудат на граѓаните, каква визија имаат за развојот на општината. Телевизиските дебати се најдобриот начин за тоа. За жал, ВМРО ДПМН и Борче Овчевски избегаа соочувањето, се скриеа од граѓаните. Почитувани граѓани, вистината е една. ВМРО ДПМН го крие својот кандидат од очите на јавноста. Го крие од вас. Бегството на Овчевски од сите најавни соочувања на кандидатите за градоначалник, од сите закажани дебати на централните и локалните медиуми, не е ништо друго освен признавање на сопствената инфериорност во однос на останатите кандидати. Во секоја развиена демократија, одбивањето на било кој кандидат за јавно соочување со против кандидатот од спротивната политичка опција значи крај на неговата политичка кариера. Господа од опозицијата, на Прилеп му треба храбар лидер. На Прилеп му треба градоначалник кој ќе ги решава проблемите на граѓаните, не е од нив да бега. Вашиот кандидат Борче Овчевски не е она што во овој момент им е потребно на Прилеп и прилепчани. Со вашиот кукавички потек јасно ставивте на знаење дека сте свесни за некомпетентноста на вашиот кандидат, за неговата елементарна неподготвеност да застане на чело на општината. Признавајќи го тоа, на 2 недели пред изборите, вие подпишавте капитулација и го признавте изборниот пораз. Ви благодарам.